Општина Штип достави 2000 решенија за граѓани и фирми за присилна наплата на данок на имот, кои не ја подмириле својата обврска неколку години наназад. Па се работи за негде околу 15 до 20 милиони денари, кои мораме да ги наплатиме по присилна наплата, бидејќи не се ги платиле даночните обврзници нивните долгови. Бидејќи ние имаме 17.000 обврзници и околу 17.500 обврзници, тоа се 2.000 решения на 2.000 даночни обврзници за подолг временски период, односно за по закон 5 години колку што можеме ние да им наплатиме на даночните обврзници. Време должниците да платат имаат законски 8 дена и дополнителни 15 од општината. По ова парите ќе се наплаќаат преку извршители. За даночните обврзници да немаат дополнителни трошоци, бидејќи целта на општината е да се наплатат средствата, а не да се блокираат сметките. Наплатата на данок на имот во тековната година изнесува 50% за домакинствата, односно 55% за фирмите.